Добро вечер. Го следите дневникот на КТВ телевизија, а ова се настаните кои го одбележаа денот. Кавадаричкиот биопазар полека ја комплетира потребната инфраструктура. Овој капитален проект на општина Кавадарци е со вредност од 26,5 милиони денари плюс ДДВ. Напредуваат градежните активности на биопазарот во Кавадарци, каде во моментов се изведуваат работи за поставување на канализацијски систем. Изградбата на овој биопазар ќе обезбеди современ, уреден и сертифициран простор, каде локалните земјоделци, органски производители и мали семејни бизниси ќе можат директно да ги продаваат своите производи без посредници по фер цени со зголемена доверба од потрошувачите. Со овој капитален проект општината инвестира во 3 столба: во здравјето на граѓаните, во економската моќ на нашите производители и во одржливата иднина на Кавадарци. Оваа инвестиција на општина Кавадарци е во вредност од 26,5 милиони денари плюс ДДВ. Во тек на изградба е резервоарот со капацитет од 150 метри кубни во местноста Моклиште, како дел од проектот за поставување нова водоводна и канализациона мрежа во должина од 6,4 км во Моклиште, вреден 1 милион евра, финансиран од Министерството за животна средина и просторно планирање и локалната самоуправа. Доделени 38 вредносни ваучери за новороденчиња во општина Неготина. Секој ваучер е со вредност од 7.000 денари кои беа доделени на новороденчиња родени во првите 3 месеци од 2026 година. Денеска во салата за состаноци на општина Неготино, во присуство на голем број родители со принови во семејствата, градоначалничката на општина Неготино Марија Нацева додели вкупно 38 вредносни ваучери во висина од 7.000 денари за новороденчиња од општина Неготино. Потребните финансиски средства во износ од 266.000 денари се обезбедени од буџетот на општина Неготино, а ваучерите се доделија за новороденчиња родени во првите 3 месеци од тековнава 2026 година, јануари, февруари и март. Станува збор за финансиска поддршка која во континуитет им се доделува како поддршка на младите родители. Нацева ја искористи оваа можност да им се обрати на родителите, да им ги честита при новите и на сите во семејствата да им посака добро здравје и среќа. Родителите изразија благодарност за поддршката што ја добија од општина Неготино. Турски машини за заштита од измрзнување. Росоманските земјоделци на дело ја видоа машината која штити и до -5 степени Целзиусови. Денес сме тука на промоција на оваа машина во воштарникот на земјоделецот Владо Орданов. Ова е една добра можност да земјоделците видат нови начини за заштита на овоштите и лозовите насади. Ние како општина Росоман често се соочуваме овие години со измрзнување. За среќа оваа година немаме измрзнување на овоштите насади, но добро е да се виде овој систем од страна на земјоделците, а воедно јас како градоначалник да земам обврска да разговарам со Министерството за земјоделие, со подрачните единици на Министерството, со платежна агенција, како овие машини би потпаднале под аплицирање на земјоделците, кај што може да аплицираат во ИПАРТ фондовите, во нашите национални агенции, така да земјоделците ќе можат да ги заштитат своите овошти насади. Öncelikle bizi buraya misafir... Prvi pat vika, vikna ovdje, sме, mnogo se falam vika, mnogo falam. Na baška od na Vlado vika, mnogo falam. Vika, 2021 едната година почнаме вика, на дуњата едно чудо држави продаваме, од Турско се продава вика, до 5 минути под 0,5 гарантија од универзитет има книга бранеше. Сега температурата оти високо е вика, горе бега во глисеринот. Димот најмногу вика до 20 метра се качува тоа време. 15 се качува, 20. Тоа вика тоа до 20 метра што бране долу у земјата, тоа стута не слегнуе вика.
на земјата не снегнуе, вика бране, затоа бране, вика. Кај Јорган, вика, врз бачета, кај Јорган. Јас како еден поголем земјоделец од општина Росоман, овоштар, така да ланските маки што ги имаме со мрзнењето на овошките, беме принудени да бараме по другите држави да видиме како се заштитуваат. За среќа имаме тука човек што потекнува од Цирково, покрај него у Турција таму видовме дека има машини кои озбилно прават доста, мислам, добри работи што не штитат од мраз. И јас земав две машини, кои овие две машини штитат негде околу 80 декари, 8 хектари, така да денеска правиме промоција овдека во Росоман, да видат поголемите земјоделци, да можеме и ние да се штитиме, фактички да можеме да имаме производство од страна на овоштарство. Значи, јас овие машини да ги имав лани и да мене ми останаше моето производство, јас оваа година минимум 10 машини ќе земем за тоа што озбилно вредат. Дефинитивно знаеме лани како беше производство кај нас, кај мене беше 99% измрзнато. Сега може да кажам дека оваа машина кошта негде една околу 10.000 евра за 4,5 хектара да може да заштити. Сега, колегата каже дека овдека малку не каже што не знае многу македонски, али овие машини што го прават димот, тоа е глицерин, и тој глицерин кога е ладно времето, тој негде до 20 метра највише гребе, тој останува ниско доле околу овошките. До минус 5, 100% гарантира дека он заштитува. Они во 2021 првите машини ги направиле, така да дефинитивно сега по Европа сега највише имат однесено во Молдавија, Грција, Азербејџан, така да еве среќа наша покрај нашиот земја успеавме да донесеме овдека, па сега кој може нека зима. Дефинитивно е исплатливо, воопшто не е комплицирано. Значи ова може да си го поставиш на нивото да си стое и месец дена. Кога има потреба, го палиш ти, пример со бале кога осеќаш дека температурата паѓа више да е испод нулата, се куча машината и така да многу лесно и едноставно. Да, има како не, исто и во Турција, вани исто и Турција имаше проблем. Али кој земале од овие машини си имат успех? Дефинитивно сега има многу големи нарачки. Тоа не нон-стоп по патиштите по светот. Нон-стоп оде, по сите држави оде, ги уклучува и прави презентации. Иначе он е дефинитивно и Турција, на 3 машини државата една машина му дава. Кој ќе купи 3 машини, една машина му дава државата бесплатно. Ја мислам дека за ова беше обавестен и министерот, но за услови не даде да го така дали дефинитивно во декември кога ќе дојме, ќе правиме презентацијата. Мислам дека треба и држава да се земе оваа врска да помогне на земјоделците. Они имат машини и за 5 декара и за 15. Но јас како поголем производител се купил овие зашто ми се поисплатливи, имам големи површини. Али дефинитивно ќе правим презентација во декември, ќе бидат преку Facebook објавени за повише земјоделци од цела Македонија, ќе бидат поканети, па кој може и кој сака може да дојде тога и така да ја мислам дека иднината е во овие мерки да можеме да се заштитиме од мразот. Оти времето више се смени. Климата се смени на ниво во цел свет. Се ограничуваат маржите за земјоделските ѓубрива за да се спречи зголемување на цените, информираше денес на пресконференција министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Цветан Трибуновски. Со цел да се спречи растот на цените и да се помогне на земјоделците и домашното земјоделско производство, денеска на 166-та владина седница, владата донесе одлука каде што се ограничуваат маржата на цената на вештачките ѓубрива. Целта е да се обезбеди достапност на ѓубривата и да се заштитат земјоделците од растот на цените. Станува збор за две одлуки кои што ќе стапат на сила и истите ќе се применуваат до 31 мај оваа година. Првата одлука се однесува на сите правни и физички лица регистрирани за производство и трговија на големо и мало кои произведуваат и продаваат неоргански ѓубрива, органски ѓубрива, органоминерални ѓубрива, биостимулатори како и подобрувачи на својства на почва. Највисоката бруто профитна маржа на неорганските ѓубрива со оваа одлука кај сите трговски друштва и трговци поединци кои учествуваат во трговскиот ланец се утврдува со вкупен износ до 5% во трговија на големо и во вкупен износ до 5% во трговија на мало. Додека пак највисоката бруто профитна маржа за органските ѓубрива, органоминералните ѓубрива, биостимулатори од оваа одлука во трговијата на големо ќе изнесува до 10%,
во малопродажба и во 10% до големо продажба. Дополнително се воведува обврска за континуирано снабдување на пазарот со вештачки ѓубрива. Трговците на мало се должни месечно да обезбедуваат и продаваат најмногу 70% од просечната количина која што ги набавиле во 2026 година, додека трговците на големо се уврзуваат да ги снабдуваат трговците на мало со најмалку 70% од просечно продадените количини. Целта на оваа одлука е да се спречи евентуалните недостатоци на пазарот и да се обезбеди редовна достапност на ѓубривата и да се заштитат земјоделците од неправилниот раст на цените. Со втората одлука која што денеска е донесена, се ограничува растот на цените на ѓубривата на домашниот пазар, односно се коригира продажната цена за 10% намалување на залихите кои што ги имаат продавачите набавено по стари набавни цени. Со овие две одлуки се прави стабилизација на цените на ѓубривата, односно нивна корекција намалување. Почитувани земјоделци, овие одлуки се донесени врз претходна консултација и разговор со регистрираните увозници на вештачки ѓубрива, но и посов на претходно направена анализа од страна Државниот пазарен инспекторат, каде што беше констатирано дека има раст на цените. Зголемувањето на цените на ѓубривата значи поскапо производство и притисок врз македонските земјоделци. Затоа целта на овие одлуки е да се стабилизира пазарот, да се намалат трошоците, како и да се заштити домашното земјоделско производство. Владата ќе продолжи во наредниот период да следи состојбата на пазарот и доколку е потребно, во иднина ќе се преземат и дополнителни мерки во интерес на граѓаните, на македонското земјоделство и на нашата економија. Председателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија доктор Венко Филипче на свечената седница по повод јубилејот од основањето на партијата порача дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија 35 години ја носи одговорноста за иднината на државата преку креирање клучни државни политики и одлуки. Во своето обраќање Филипче потсети на историските почетоци на партијата и државата, како и клучната улога на Социјалдемократскиот сојуз во најтешките периоди и во создавањето на независноста на државата. Денес Македонија повторно е пред голем испит. Европскиот пат повторно е закочен. Отворено и бесрамно ни кажува дека тоа ќе трае и натаму со децении, вожен како заштита на националните интереси. А тоа е една безобзирна лага. Нема поголем интерес, ниту државен, ниту национален, ниту безбедносен, ниту демократски, од членството во Европската Унија и НАТО. Владењето на правото навистина беше разнишано, но по последните партиски упади во правосудниот систем тоа е целосно уништено. Довербата во институциите е ниска. Корупцијата стои како тешка сенка на државата. А кога во 25-та година трагедијата во Кочани ја отвори раната на системската неодговорност, сите видовме што значи корупцијата кога ќе престане да биде абстракција и ќе стане човечка трагедија. Токму затоа борбата против корупцијата не смее да биде ниту партиска поза, ниту некаков медиумски спектакл. Таа мора да биде државна дисциплина. Законот не смее да прашува чии сме. Мора да прашува што сме направили. Ниту една идеологија не го оправдува криминалот. И ниту една партија, па ни нашата, нема право да бара доверба ако не е подготвена да го чисти и сопствениот двор. Затоа, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија денес е тоа што бил и ќе биде секогаш. Голема идеја за Македонија. Како пристојна, праведна и европска држава. Тоа значи млад човек да може да купи прв дом, а да не се чувствува протеран од својата татковина. Тоа значи платата да расте, но животот да стане поднослив. Тоа значи болницата да не биде место на страф, туку на доверба. Тоа значи училиштето да не биде чекална за иселување, туку подготовка за останување и изградба на татковината. Тоа значи енергетиката да не биде партиски плен, туку национален интерес. Тоа значи модерно земјоделство, агроресет. Тоа значи потврден македонски идентитет, македонски мултилатерализам. Нула корупција, екопатриотизам, културна мобилизација, радикална меритократија, гиг солидарност и крај на прекаријатот. Тоа значи 4-дневна работна недела,
праведни даноци, стекнување на првиот дом, силна социјална заштита и европска перспектива. И сето ова да не звучи само како партиска кампања или некоја лага или манипулација, туку како делови од еден нов социјален договор со граѓаните. Држава за луѓето, а не само луѓе за државата. И тоа е суштинска разлика помеѓу нас и нашите политички противници, која мораме да разјасниме и да допре до секој еден граѓанин. Тоа е нашиот нов европски социјален договор со граѓаните. Димитриевик и СДС се ставија на услуга на српската опозиција, станаа маргинална партија во Македонија поради интереси на Заев и Башановиќ, порачаа денеска од владејачката ВМРО-ДПМНЕ. Димитриевик и СДС се ставија на услуга на српската опозиција, станаа маргинална партија во Македонија поради лични интереси на Зоран Заев и Зоран Башановиќ. Генералниот секретар на СДС Александар Саша Димитриевик имал средба со српскиот опозиционер Бранко Ружич, поранешен министер за образование кој дошол во Македонија со една цел, а тоа е да оформи опозицијски фронт со СДС за заеднички да соработуваат. Инаку Бранко Ружич лани бил суспендиран од својата партија СПС поради неговите јавни ставови против власта во Србија. За само една година подоцна повторно да ги продолжи неговите политики, односно да делува опозицијски. За целата оваа приказна стојат Зоран Башановиќ и неговиот куќен пријател Зоран Заев, кои поради своји лични интереси работат за опозицијата во Србија. Го прашуваме директно Димитриевик, генералниот секретар на СДС, дали средбата која се одржала во Скопје, српскиот политичар Бранко Ружиќ дошол во Македонија со бела Шкода со регистарски таблички БГ 3020 УЦ. Димитриевик треба да одговори дали на таа средба присуствувал и уште еден висок член на председателството на партијата СДС од Србија. Зошто Социјалдемократскиот сојуз се става на располагање на опозиција во друга држава, а не се фокусира на македонската политичка сцена? И до кога поради Заев СДС ќе тоне во кал? Очекуваме одговори од Димитриевик и од СДС, а не празни флоскули. Утре на пресконференција го откриваме името на вториот функционер од Србија со кој Димитриевик се има сретнато за оформување на овој опозицијски фронт. А сега продолжуваме со настани од спортот. Вчера во Скопје се одржа жребката за групите на предстојното светско првенство во училишен ракомет, а нашите репрезентации ги дознаа своите ривали. На овој голем настан ќе учествуваат 36 земји, кои ќе настапат во машка и во женска конкуренција. Кадетките, предводени од Даниела Новеска, се најдоа во групата Ц, заедно со селекциите на Словачка, Грузија и Белгија. Кадетите на Горан Кузмановски ќе бидат дел од групата А и ќе играат против Грузија, Саудиска Арабија, Бугарија и Република Српска. А надпреварите ќе се играат од утре, 22 па се до 28 април во 6 скопски сали. Според пропозициите, надпреварите се играат по 2 полувремиња од по 25 минути, а по групната фаза ќе следува четвртфинале, па полуфинале и финале. Меѓутоа, сепак се провлекува едно прашање. Ако е светско првенство, зошто кај кадетките од вон европските земји учествува само Бразил, а кај кадетите покрај Бразил учествуваат и Кина и Саудиска Арабија? И што е најсимптоматично, зошто во двете конкуренции ги нема европските и светски ракометни велесили од калиберот на Данска, Норвешка, Франција, Шпанија? Зарем во тамошните училишта не се игра ракомет? Представници на ракометните сојузи и релевантни клубови од регионот одржаа состанок во Скопје на кој беше постигнат договор за унапредување на регионалната соработка и развојот на ракометот.
На состанокот беше усогласено дека од сезоната 2027-28 ќе бидат формирани регионални лиги во полн формат, и тоа во двете конкуренции, машка и женска, со што се отвара ново поглавје во квалитетот на надпреварувањето, развојот на играчите и целокупна промоција на ракометот во регионот. Во женска конкуренција регионалната лига ќе опфати по 2 екипи од 5 држави: Словенија, Хрватска, Црна Гора, Србија и Македонија. Во машка конкуренција е предвидено учество на по 4 клуба од Србија и Македонија, како и 2 клуба од Црна Гора. Како преодно решение, договорено е во следната сезона 2026-27 да се организира надпреварување во скратен турнирски формат. Деталите и моделот на тоа надпреварување ќе бидат дополнително согласени на наредниот состанок кој е планирано да се одржи во Подгорица на 20 мај. Предвидено е да се одиграат 3 регионални турнири кај мажите пред почетокот на сезоната, пред вториот дел и на самиот крај, кој ќе има завршен карактер. Домаќини на овие настани ќе бидат Скопје, Подгорица и Белград. Овие турнири ќе имаат повеќе подготвителен и промотивен карактер со цел да се тестира концептот и да се создаде основа за посериозно надпреварување во иднина. Кај девојките веќе се познати учесниците на турнирскиот дел во следната сезона, а тоа се екипите на Ѓорче Петров и Чаир од Македонија, потоа Будуќност и Ловчан од Црна Гора, па Црвена звезда и Неиса од Србија, Крим и Млинотест од Словенија, како и Локомотива и Подравка од Хрватска. Продолжуваат возбудувањето во кошаркарското првенство на Македонија, а третото коло од плејофот и плејаутот може да даде одговори на неколку дилеми. Всушност, веќе денеска во рамките на плејоф сегментот МЗТ како фаворит ќе го пречека Тиквеш Голден Игл. Маđари на домашен терен го пречекува Кожув. Овој надпревар може да даде одговор околу тоа која екипа ќе ја завземе 4-та позиција на табелата, која носи пласман во полуфиналето од плејофот. Дербито на ова коло помеѓу Пелистер и ТФТ ќе се одигра на 24 април во петок. Во плејаут сегментот работнички го пречекува Чаир во надпревар кој едноставно мора да го добие, доколку сака да ги задржи шансите за да го избегне испаѓањето од елитата. Куманово ќе го пречека тимот на Ангели. Во иста конкуренција, Гостивар му гостува на Феникс во надпревар кој е од огромна важност за двете екипи за опстанок во прволигашкото друштво. Да ја проследиме временската прогноза. Под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса, до четврток ќе се задржи променливо облачно и нестабилно време со повремени врнежи од дожд, а денес и утре и појава на грмежи. Процесите наместа ќе бидат поинтензивни во форма на невреме со пообилен пороен дожд, грмежи и засилен ветер, особено во западните и јужните делови, каде во текот на овој период ќе наврнат над 30 литри на метар квадратен. Дневната температура ќе биде во опаѓање, а во четврток и петок утринската наместа ќе се спушти и под нулата. Ќе дува северен ветер, кој во четврток ќе биде засилен. Утре температурата ќе се движи од 8 до 14 степени. Почитувани гледачи, тоа беше се во ова издание на Дневникот на КТВ телевизија. Ви благодарам за вниманието, ви посакувам пријатна вечер.